Почитувани, спортот е поставен високо на пиедесталот на приоритетите на Европската Унија. Со приближување кон ЕУ, ќе се возможат повеќе европски пари за развој на спортот во Македонија. Преку ЕУ фондовите, спортот со сите негови елементи ќе ги достигне на високите професионални стандарди, со што ќе бидеме рамо до рамо со најразвиените европски држави. Фондовите на Европската Унија овозможуваат средства за промоција и напредување на спортот и спортските организации преку развивање на спортски туризам и организација на врвни спортски настани од меѓународен карактер, како што се европски и светски првенства. Со станувањето дел од ЕУ, ни се отвора можност за користење на Европскиот социјален фонд и Европскиот фонд за регионален развој, преку кој се поттикнува иницијатива и акции кои промовираат социјална инклузија преку спортот. Со искористување на средствата од акцијата Спорт, од Erasmus Plus програмата се овозможува европскиот развој на спортот, поттикнување на соработка со спортските организации, јавни институции и други чинители во спортот. Во тој правец го поздравуваме и системот на финансирање, или попознат како ваучерски систем, што го промовира владата на Република Македонија и локалните самоуправи, со кој дел од данокот на добивка директно се пренаменува за спортските клубови и федерации. Со тоа значително ќе се зголемат квалитетот и финансиската мојк на спортските клубови. За периодот од 2014 до 2020 година, преку Erasmus Plus програмата се оделуваат 265 милиони евра, а за акцијата Спорт. По завршувањето на програмата, Европската комисија предлага да се дуплираат средствата. Сето ова носи огромни придобивки за развој на спортот и спортската инфраструктура во Македонија, а се разбира и во спортскиот прилеп. Почитувани, од сите нас подеднакво зависи и иднината на Македонија. Затоа е време да се обединиме и избереме развиена Европска Македонија. На 30 септември излегуваме и гласаме за иднината на спортот, за иднината на младите тука во Прилеп и во Македонија.